Имено, јас веслав К1, К1 е ова, Ц1 е ова, а Ц2 едниот весла вака, а другиот вака. И јас бев на светското првенство во матка, носач на ливчиња. Тоа значи од судија до судија. Имаше капи и носиме ливчиња. Добро. И тогаш даваа 500 динара, тоа беше големи пари, бидејќи светско првенство беше. И сите што бевме кајакари, нели, што прифативме, работевме како носачи на ливчиња. Е, арно ама, Имер, од тогашниот наш клуб, Моше Пијаде, доби висока температура, а он беше во пакет со Џоре од Ласта, со Тоше, извини. И Патлја вика: „Абе, кај глупо сега да откажуваме“, тој мојот тренер, „глупо е да откажуваме“, вика, „екипа, викни го Пиеро“, вика, „може ќе прифати.“ Вика: „Пиеро нема 16 години“, вика, „оќо.“ „Абе, ај, Шуте гајле, гледај како изгледа“, вика, „крупен“, вика, „гајле нема, ќе го пишеме што сака ќе му пише. Кој ќе знаат од овие?“ Вика, „ние сме организатори.“ И доаѓаат, ме прашуваат: „Абе, Ц2 ќе веслаш?“ Викам: „Никад не сум веслал Ц2, какво веслање?“ „Ај, размисли малце“, вика, „Имер не доаѓа“, вика, „Тоше“, вика, „напред“, вика, „ти од позади ќе веслаш“, вика, „Ц1 си пробал, нели?“ Дека Ц1 се весла вака, а ова е вака. Значи, напред да ме стаеш, никад живот не сум повлекол. Размисли 2 минути, викам: „Кога ќе веслаш ти друг пат светско првенство, бе?“ Никад. Качи се. Знаеш, некоја сила ми дојде, се качив и веслав светско првенство во кајак. На, мислам, 13-та капја се превртевме и сите убавини и карпи на матка ги видов.